Оригинални како и секогаш, Божиновски ви нудат 51 причина за среќни новогодишни празници. Со купување на производ, означен со црвена етикета, 50% од сумата на производот ви ја подаруваат во вредносен ваучер, а при самото купување може да добиете и вредна награда. За што точно се работи, ќе ни објаснат во нивното продажно место. Моментално во Божиновски часовници и накит имаме новогодишна акција, односно 51 причина плюс да купувате во Божиновски. Со купување на производ, означен со црвена етикета, ние ви подаруваме 50% од неговата вредност во ваучер, кој што може да го искористите за наредно купување во Божиновски часовници и накит. Исто така, со остварена вредност на сметка над 2500 денари, добивате право на избор на QR код кој крие на некој од подароците, кои исто така ги подаруваме во Божиновски часовници и накид. Дел од подароците кои што може да добиете се своч касички, чадори, своч торби за лаптопи, Келвин Клайн нотеси и пенкала и ваучер со 5% попуст и ваучери со 10% попуст кои може да ги скористите за наредно купување. И како највредна награда е свој часовникот. Акцијата ќе трае до 10 јануари, а акцијата за со QR кодовите ќе трае до 31 декември. Сега имате 51 причина плюс за купување во Божиновски часовници и накид. Ви очекуваме во нашите продажни места.